Благодарение на активниот ангажман на владата предводена од ВМРО ДПМН во промовирањето на интернет писменоста и културата во Македонија и техничката поддршка во секоја смисла, меѓусебната комуникација, комуникацијата со светот преку социјалните мрежи станува секојдневие. И тоа не само кај младите битолчани, туку и кај нашите повозрасни сограѓани. Впрочем, еден од проектите од програмата на градоначалникот Владимир Талески предвидува максимален ангажман на општината во обезбедувањето бесплатна информатичка обука и поддршка на повозрасните битолчани. За разлика од нашите политички конкуренти, кои гледаме деновиве безуспешно се обидуваат преку вештачки, фингирани политички анкети од широко достапни ефтини интернет страници за ефтина забава, тотално аматерски да го одвлечат вниманието. Денеска ние почнуваме интернет кампања преку која граѓаните ќе можат да ја покажат љубовта кон својот град. Дел од нашата интернет кампања е новата апликација Лайк за мојот град. Ве покануваме сите да ја посетите веб страната, Facebook, односно фан страната на нашиот градоначалник Владимир Талевски и да ја изберете апликацијата Лайк за мојот град. Апликацијата нуди можност да аплодирате слика. Со самото прикачување на слика, вие влегувате во надпревар за најубава слика од нашиот град. Апликацијата е многу едноставна, со тоа што со самото прикачување на сликата, вие веќе станувате дел од надпреварот за најубава слика. Исто така, ја користам оваа можност да ја презентирам и веб страната за градоначалници.мк, каде што исто така, нашиот градоначалник и другите градоначалници од нашата политичка партија се промовирани и се промовираат со своите програми.